И така, така се наоѓаме овде во градскиот пазар во Берово, со поставена трака за забрането движење на пазарот. Еве го пазарот, како што добиваме информации, има опасност, попуштил покривот на пазарот, инаку пазарот е изграден во 2008 година и сега денешниот ден, четврток, е пазарен ден во Берово и сите тезги се поставени надвор, овде пред пазарот. Ги запрашавме граѓаните што е причината за тоа, ни рекоа во разговор со нив дека попуштил, има опасност од некои греди на покривот и затоа е ставена забрана за движење во градскиот пазар. Ќе запрашаме некого доколку сака да зборува. Добар ден, може ли да ни кажете нешто? Каже, може. Здраво. Може. А зашто не сте внетре? Не знам, Пазари. Нешто и мало испуштено некои греди, да се реновира. Денеска ли ви го рекоа тоа? Да. А претходни четврток така ли беше, не? Оти секогаш сте вие? Не, не рече ништо. И сега вонка продаваме, тоа е. Аха, добро, добро, добро. Благодариме. Како каже, така. Добро. И еве, можете да видите, тезгите се надвор сите. Значи, информациите се тие дека на пазарот, кој што прилично е од затворен тип и е изграден во 2008 година со финансиски средства од Светска банка во тоа време, како што можеме да се сетиме, и во соработка со општина Берово, и најверојатно покривот попуштил. Па доколку сакате да дојдете на пазар денес во Берово, можете да дојдете, но убаво е времето, надвор можете да си купите се. Може ли да ни кажете нешто? Пазаре, зашто, имате ли некоја информација зашто е забранено да се влази? Не бил сигурен. Можело, значи, да кобајаги да се сруши. Многу се сушиле дрвата. Гледате и сами, таму е. Одвоени се доста. Заради тоа е, мислам, заради тоа е затворено. Добро, значи, добро. Не е сигурен за движење. Во ред, фала ви многу. Еве, можете да видите, да слушнете. Поради сигурност е затворен пазарот. Да видиме само уште еднаш. Тука сме ние. Тука сме. Чика Војка, како е? Јако, јако. Попуштиле гредите, како што добиваме информации, покасно ќе се обратиме до општинските власти и до надлежните да прашаме што се случува со овој нов пазар во Берово, кој што долго време го чекавме, беше изграден 2018-та, како што спомнав, со средства од Светска банка и од општина Берово. И денес ќе можете да си купите надвор од пазарот се што ви треба. Се одјавувам.